Последниот половина час во утринската на Тилма резервиран за добри читива. Слушнавте предмалку за тој психолошки прирачник, мој личен развој, а она што следува во продолжение една промоција на една нова книга. Станува збор за дамата која што и тоа како е активна и актуелна секогаш во спортот, особено нели кога станува збор за атлетика, односно маратони, трчање поголеми или подолги стази. Активен промотор и на многу трки во нашата земја, но овој пат ја гледам и улога на авторка. Впрочем, Издржи кралице е првото четиво кое што пред отприлика 5 години го напиша заедно со својот брат Александар Кираджиев, а денеска ја имаме во студиото заради тоа што крајот од минатата година некако Весна ти го одбележа токму оваа книга, твоето второ дело, односно некоја инверзија на насловот е Кралицата ќе издржи, овој пат пишувана лично само од тебе. Прво добре ни дојде. Добре ве најдов, благодарам и за гостувањето, за поканата и воошто се гледаме повторно после долго време. За камери споделивме одамна не сме се виделе, а секогаш се гледаме за убави работи. Така е. Честитки за ова твое второ четиво. Зошто после 5 години толку време ти требаше можеби за запишување, замака тоа е еден креативен процес, инспирацијата некогаш ја имаме, некогаш ја немаме, но зошто се случи и како се случи Кралицата ќе издржи или можеби е продолжение на првата или независно? Начин, да, на некој начин е продолжение, меѓутоа може и независно да се чита затоа што не се врзани, статиите се секоја засебна, индивидуално, меѓутоа има некој вид на тек, на континуитет затоа што повторно се работи за предсес поделување на моји животни искуства од трчањето, пренесување на тоа знаење до оние кои што го сакаат трчањето, меѓутоа е еден вид на животна лекција, затоа што буквално секој кој што дури не е тркач може да се препознае. Со тоа што во овој дел има и многу повеќе совети, затоа што со откако излезе во печат првото издание на Издржи кралице, на првиот дел од книгата, луѓето ми пристапуваа буквално со такви предлози да имате нешто, ако има второ продолжение, да има повеќе совети, ни се допадна во таа насока првиот дел, така што го искористив и тој момент да вметнам нешто друго. Е, сеа во однос на тоа зашто ми требаше 5 години, има повеќе причини. Прво е затоа што првите статии се пишувани тековно, односно додека беше процесот на издавање на првата книга и тогаш веќе почнав да пишувам дел од вторава, со тоа што требаше време буквално затоа што, како што кажав, сите статии се индивидуални, како што се одвива некои настани кои што навистина сакав да бидат забележани или стакнати, така и ги пишував. Меѓутоа имаше еден период кога имав премногу други обврски за да седнам да пишувам и потоа се случи нели пандемијата, имавме долги периоди каде што седевме дома и немавме некои конкретни обврски ниту планови што би ни се случило понатаму во животот. Имав буквално време онака, мислам и да го опуштам мозокот и да има време да седнам и повеќе инспирација, веројатно и креативноста на некој начин да речеме бараше да излезе, па ете се случи конечно да може конечно да се спакува. Случи на повеќе од 300 страници новото читиво Кралицата ќе издржи. Еве да објавиме дека ќе ја доделиме на еден наш гледач, па може веќе и телефонските линии, односно телефонскиот број да го објават нашите колеги од режија, па очекуваме еден од вас да ни се вклучи и се разбира да ја добие оваа книга. Особено ќе ценим ако тоа биде некој гледач кој што се занимава со или барем ако не професионално рекреативно, нели трча или е физички спортски активен, затоа што тука навистина има супер совети за таа тема. Весна, и во првата и во втората книга според насловот го имаме она издржи. Дали маратонот и генерално нели тој спорт бара многу жртва? Верувам дека секој професионален спортист мора да жртвува голем дел од своето секојдневие, од својот живот за да биде нели успешен. Меѓутоа, колку вистински треба да се издржи, колку често ти се случували и тебе кризи во животот за да пребродиш нешто и да останеш нели активна, можеби позрела, да искочиш нели од таа борба уште похрабра и да продолжиш понатаму. Така, токму затоа и нели се провлекува и во двата дела се провлекува издржи.
Баш заради тоа, затоа што сакам да го истакнам прво кралицата на спортовите атлетиката, која што навистина нема лесни моменти, не е спорт кој што иако е кралица на сите спортови, интернационално признаен спорт како таков или ете, како некој вид на метафора, сепак и нас тоа не е така. Потребна е навистина макотрпна работа и луѓето кои штете веќе го прочитали првиот и јуниот вториот дел, буквално знаат да ми кажат секоја чест како навистина се издржала во Македонија со овој спорт и во атлетиката, затоа што навистина е макотрпно и бара издржливост, бара упорност. И јас секогаш велам, мислам дека и можеби во некој дел и во книгата напоменав дека буквално ми се случува 16 пати во дено да кажам готово, се откажувам, меѓутоа оној еднаш кога ќе ти дојде таа мотивација, навистина сум тука и премногу долго и како еден вид на зајачка дупка, Алиса во земјата на чудата, да еш премногу високо, премногу длабоко, така да сти некаде на средина, па нема каде да мрдаш и можеш да продолжиш напред и на тој начин велам издржи. Да, многу убаво го срочи сето ова. Верувам дека вакви убави совети ги има многу на број во ова четиво, затоа што навистина по некој пат во животот, без разлика дали сме во спортски сегмент или во било која друга сфера, навистина има тешки моменти и кога не можеме и кога не е најтешко, треба некој да ни каже дека може да се издржи и да се продолжи понатаму. Имаме некој на линија. Да видиме кому ќе ме доделиме оваа книга. Добар ден. Добар ден. Убав ден, кој ни се јавува? На телефон е Маја Тодоровска. Од каде ни се јавувате, Маја? Од Населба Лисиче. Поздрав до вас. Сакам да ве поздравам и писателката и водителката. И многу сум среќна, еве што ја добивам книгата и тоа сум денеска, не сум на работа. И ја следам од утрина во вашата емисија, така да среќна сум што добив и што имам можност да ја прочитам книгата. Одлично. Верувате дека ќе ви биде вистинско уживање ова четиво, ќе ве чека во просториите на Телма, уште од денеска ќе можете да дојдете и да си ја подигнете оваа книга. Ни представате дужливи денови, така што ќе биде идеално за читање. Голем поздрав до вас. Висна, се уште си активна во спортот, остануваш, веројатно тоа е секојдневието кое што ќе те прати до крајот на животот. Она што не очекува овој викенд е женската трка, еден предвесник на скопскиот маратон, иако нели имаме неколку месеци до него. Чинам дека се започна со женската трка за покренување нели на свесност така и жените за тоа колку е важно да бидат физички активни, да се грижат за своето здравје. Со години си дел од таа трка во први борбени редови на тронот секогаш кај медалите. Гледаш ли напредок кај жените и генерално општо кај нашата нација за спортот и спортските навики? Да, тоа ме радува. Оваа година видов на стартната листа дека 2000 жени се пријавени, така што градски парк во недела ќе биде препон со жени и тоа ме радува затоа што се сеќам кога почнавме, ова ќе биде 10-то издание, кога прв пат започна женската трка пред 10 години, ми се чини дека на школка се беше стартот и беа околу 200-300 така жени, некоја симболична бројка, да. Затоа што и тој беше целта на самите организатори на Скопски маратон, кој што нели ја организираат и оваа трка, малку да се доведе свесност така и жените, дека можат и тие да учествуваат, затоа што предходно прво и самиот Скопски маратон беше перцепиран како нешто дека е нешто за професионалци, значи дека треба да си ти атлетичар професионален за да можеш да бидеш подготвен. Меѓутоа како што почна да се развива и Скопскиот маратон, организаторите забележаа дека треба малку и да се иницира и кај жените, затоа што сепак кај нас се уште она да речеме патриархално воспитување каде што жените повеќе се сметаат дека веќе кога ќе дојдат нели во одредена возраст треба повеќе да се посветат на домот, на децата, што е така, не велам дека не е така и дека тоа е нели дел од склопот на животот, меѓутоа тие се добра организација, да, време има за се. Кои што да може да се поделат нели помеѓу сопружниците, така што да можете заедно да бидете вклучени на некој начин и драго ми е што ете гледам дека има таков вид на поддршка, дека жените се повеќе се вклучуваат, излегуваат на такви масовни трки каде што буквално повторно ќе кажам не дека треба да си професионален, значи тие се некои, ние сме некои десетина души кои што можеме да надпреваруваме во таа некоја вид елитна конкуренција да наречеме, да се бориме нели за пласмани, за пиедестал, меѓутоа сите останати буквално можат да отидат и да уживаат затоа што навистина е уживање трчањето. Да, пред се една добра забава.
запознавање, нови луѓе, нова енергија, а од друга страна правите нешто здраво и корисно за себе. Висна, шесткратна атлетска шампионка на Македонија во маратон си. Ајде, некако пред крајот, затоа што верувам дека трчањето не го оставаш на страна и покрај сите други ангажмани и активности кои што ги имаш. Верувам, ке те видиме и во недела. Да, ке трчам, планирам, не знам секако да и пријавена сум. Ке имаме екипа... 2 километри се во прашен. 3 километри, добро, тоа за тебе не е ништо. Да, но во секој случај таму ќе бидеш и за инспирација за многу други луѓе. Се надевам, да, се надевам затоа што ќе имаме екипи кои што, мислам, заедно екипа која што ја тренирам, па жените се така голем дел и се повозрасни кои што буквално се сеуште исплашени, прва трка им е како ќе биде, дали ќе издржим, ама јас се сеќавам и јас на мојата прва женска трка бев многу исплашена, ама точно сега знаеш дека тоа е буквално за забава, има толку огромен број на. Ама убаво е што постои тој натпреварувачки момент во себе, секој во себе нели сака да биде подобар. Точно, точно. И тоа е многу добро. Што е она останато надвор од женската трка? Некоја мини агенда ако можеме да споделиме од поважни настани за годинава на кои маратони ќе тренираме? Затоа што почнавме нели со организаторите на Скопски маратон, тука е Скопје 10 км, таа е веќе во мај. Може да ја напоменеме и прв до врв, таа е доста актуелна трка која што се одвива до врв на Водно. Потоа надвор од Македонија Охрид трчаат, па подоцна во Струга ќе има трка на поезијата. Ќе трчаш. Да, па имав буквално веќе почнувам така да размислам малку повеќе во рекреативна да се тркачка, да се пренасочувам отколку од професионална атлетичарка. Меѓутоа кога ги видов и организаторите колку тоа со пасија го работат и буквално и за нив беше задоволство кога им потврдив дека ќе настапам на нивните трки, така што беше тешко да се одбие некој од овие трки. Верувам. Само накусо надвор од Македонија или се уште нема? Сега за сега немам некои планови, меѓутоа сакам за на есен да организираме повторно, зависи нели од условите колку како ќе ни биде дозволено да патуваме со оглед на тоа така, што уште мерките се актуелни се уште, не сме го испратиле. Така да се надевам до есен веќе дека ќе биде се полабаво и дека ќе имаме подобри како слови. Како и да ќе имаме повод да се видиме повторно и да се дружиме. Фала ти многу за убавиот разговор. Со тебе ја заокружуваме утринската на Тилма. Инаку само да потенцирам книгата во издание на издавачката Нова издавачка куќа Кооперација. Можете да ја најдете во многу од книжарите во нашата земја. Кралицата ќе издржи, втората книга на Весна Кираджиева.